и да даде две нови засилувања во Втората македонска лига. Од Втората македонска лига Мајл Радојчини представија Давид Велковски и Игор Јанковски како нови играчи за новата полусезона. Велковски пристигнува од прлигашот Вардар, кој брои 101 наставни испратени во Втората македонска лига. Тој игра на десна крилна позиција и претходно настапуваше во младинската селекција на екипата на Брегалница. Јанковски е новиот играч во врска кој пристигнува од Сирак сезоната, кој настапи во само четири настапа во Првата македонска фудбалска лига. А претходно има настапувано за младинските екипи на Вардар, Нју Старс и Работнички. 2018-2019 Вардар има настапно улога, 0 0 црвен картон. 2020 има настапно улога, 0 0 жути, 0 црвен картон. 2020-2021 настапно улога, 0 0 жути, 0 црвен картон. 2022-2023 еден настапно улога, 0 0 жути, 0 црвен картон. 2023-2024 шест настапа, два гола, 0 0, пет жути картон, 0 црвен картон. 2024-2025 за Вардар има четири настапа, нула голови, 0 0, 0 жути картона. 2020-2021 Македонија Кап, еден настап, нула голови, 0 0, 0 жути, 0 црвен картон. 2023 Македонија Кап, еден настап, нула гола, 0 0, 0 жути, 0 црвен картона. За Брегалница трансфер во Вардар и 2020 од Вардар трансфер во второлигашот Детонит Плачковица. Игор Јанов беше ангажиран во 2023-2022 Сирекс, 10 настапа, нула гола, 0 0, три жути картона, 0 црвен картона. Сред 2024 за Сирекс има девет настапа, нула гола, 0 0, жути картона, 0 црвен картона. 2024-2025 за Сирекс има четири настапа, нула гола, 0 0, 0 жути, 0 црвен картона. 2023 Евро 13, два настапа, нула гола, 0 0, 0 жути, 0 црвен картона. 2021 Нју Старс трансфер во прлигашот Сирекс, 25 од Сирекс трансфер во второлигашот Детонит Плачковица.